Вкупниот број на туристи во првите седум месеци од оваа година, споредено со истиот период 2019, е помал за 127.000 туристи, или за 260.000 ноќевања, што е пад од 30%. Зашто правиме споредба со 2019? Очекувано е дека во споредба со 2020 и 2021 податоците оваа 2022 ќе бидат со позитивен тренд, но споредбата со 2019 се прави затоа што секаде во светот туристички ориентираните држави како репер ја земаа 2019 и речиси безусловно сите земји ги постигнаа бројките од 2019. Тука ќе се оградиме од Србија, бидејќи они имаат исто така пад во споредба со 2019, но сите други земји, подготвувајќи се со реални мерки, конкретни предлози и чекори, ги постигнаа бројките од 2019 во туризмот.